Фудбалската школа Фудбал Старс се подготвува за првото излегување на регионална сцена. Две генерации млади фудбалери со своите тренери на покана на организаторот ќе бидат дел од меѓународниот турнир во Кралево, соседна Србија. На стадионот Никола Мантов се тренира со засилено темпо. Патуваме веќе во петок, сабота и недела се одржува. Има екипи од Србија, како што се Партизан, Звезда, ФК Београд, има од Црна Гора, има од Романија, Бугарија, Грција и Македонија. Има шест екипи од Македонија. Ние овој втор турнир, учествувавме на големиот меѓународен турнир исто во Синалко куп во Штип. Таму ќе бидеме присутни со генерациите 2003 и 2005. Дечињата се во напреден план и сега сакаме да ја искористиме оваа можност да видиме и на меѓународен план до каде се ни можности и така натаму да спроведуваме програмата. Дали треба повеќе да се работи со нив. Сакам да ја искористам оваа прилика да ги поканам сите дечиња кои што сакаат да играат фудбал, да дојдат на градскиот стадион Никола Мантов. Значи, од наша страна ќе биде овозможено да се дружат со топката и да напредуват, да станат еден ден добри фудбалери. Клубот постои веќе две години. Со работа со младите категории започна Симеон Шомитев, а за кратко време се приклучи другиот тренер, Тоде Митев. И оваа сезона бевме присутни во детската лига Исток. Меѓутоа, поради некои, како да ви кажам, промени во фудбалскиот клуб, особено што беше, па имавме некои проблеми со регистрацијата. Меѓутоа, тоа е сега надминато и со помош на Општински фудбалски сојуз Кочани и Фудбалската федерација, веќе е регистрацијата во процедура и во среда веќе сите формалности ќе бидат завршени. Добро, која генерација се? Кај нас имаме дечиња од родени 99-та, 2000-та, 2001-ва, 2002-ра, 2003-та, 2004-та, 2005-та, 2006-та и веќе во последниот месец имаме и три дечиња 2007-ма. Младите фудбалери ентузијастички го очекуваат започнувањето на турнирот во Србија. Јас сум Грегори Давков, 2003 година. Тренирам две години. Што очекуваш од настапот во Кралево? Дека ќе победиме, ќе биде многу убаво. Се подготвувате ли? Да. Јас сум Давид Костов и тренирам во Фудбал Старс. Добро, кажи ми ти што очекуваш од гостувањето во Кралево? Јас очекувам дека ќе победиме. Јас сум Марио Симовски, тренирам во Фудбал Старс. Што очекуваш ти? Јас очекувам дека нашата екипа ќе победи. Колку време тренираш, се подготвуваш? Јас тренирам една година. Фудбалската школа Фудбал Старс во моментов брои седумдесетина деца.